Јапонското јаболко е слатко есенско зимско овошје кое уште се нарекува и храна од боговите. Во дворовите служи како декоративно растение, а на пазарите се нуди како здрава храна. Јапонската јаболка е најсвежо овошје и најдобро, кој нема никакви хемикали во него. Не се прска, ништо, слободно може секое дете и секој граѓанин да го јаде. Па исто се одгледува како секое дрво. Нема посебни услови, се наводнува и така се раѓа и дава добри приноси. Јапонското јаболко е вистински извор на здравје и еве зошто. Полно е со витамините А, С и Е, од минералите во најголем процент застапени се бакарот и калиумот. Ова им е познато на луѓето, па затоа го конзумираат. Јадеме, како не јадеме, без јаболки не можеме ние. Така ги лупиме и јадеме. Кога веќе се засладувате со ваквите плодови, треба да знаете дека јапонската јаболка е одлична за да го зајакне имунитетот. Исто така ги штити очите од сите видови на заболувања кои што се јавуваат во подоцнежните години, го олеснува варењето на храната во желудникот, а исто така ја спречува и обстипацијата. Кај нас јапонското јаболко најмногу се одгледува во Валандово. Таму е подигнат и првиот насад од садниците, што од патување во Кина го донел Лазар Колишевски.